Лишен од слобода 42-годишен жител на Тетовско Желино поради сомнение за негова инволвираност во оштетувањето на двете бакарни цевки во кругот на Тетовската клиничка болница, пријавено на 23-ти овој месец. Инцидентот се случи во 3 часот по полноќ, кога непознат сторител ја оштетил цевката за довод на кислород во Тетовската болница. За среќа, таа цевка не била наменета за ковид пациентите, туку за оние во ургентниот центар. Секторот за внатрешни работи Тетово во координација и по насоки на јавен обвинител презема интензивни мерки за расчистување на случајот со двете оштетени бакарни цевки во кругот на Тетовската клиничка болница, пријавен на 23-ти овој месец. Во рамките на овие активности вчера попладне околу 17 часот на улица Илинденска во Тетово лишен од слобода е 42-годишен жител од тетовското село Желино, поради сомнение за негова инволвираност во овој случај. Инаку, по барање и во договор со менаџментот на Тетовската клиничка болница од 25-ти месецов, значително зголемено е полициското присуство околу објектите на болницата со цел да се превенира, а ако има потреба и да се санкционира секое евентуално нарушување на нормалното и безбедно функционирање на оваа здравствена установа во Тетово. Секторот за внатрешни работи Тетово продолжува да работи на целосно расчистување на случајот.